Ова се централните вести. Ви благодарам што сте со нас. Почнуваме со насловите. Битката за амнестијата ќе се бие во собранието. Спасовски тврди нема криза во владата, но е против законот. Кој би бил ефектот од еден закон за амнестија ако вие според проценките од агенцијата за извршување на санкции 260 луѓе ќе добијат амнестија? Ќе никне ли музеј на УЧК во Арачиново? За спомениците кај Карпалак, Вејце и Љуботенски бачила, одбрана нема да бара дозвола од општините. Достоинство предлага закон за споменици. На тој начин собранието ќе ги задолжи сите надлежни институции во рок од 3 месеци да изградат достоинствени споменици. Мајка на момче со аутизам бели дека во болницата во Демирхисар го врзувале со синџири. Нашиот син не можеше да стои на нозе, модринки ни целото тело. Министерот тврди било лекувано според протоколи. Според сите протоколи детето е лекуване. Скандалот на онкологија не ги реши проблемите за терапиите за болните од рак, алармираат пациенти. Имаме многу голема смртност во државава поради овој проблем. Мајка на момче со аутизам сведочи за нехуман третман на незиното дете во психијатриската болница во Демирхисар. Од клиниката тврдат дека родителите биле запознаени со условите таму и дека се лекувало според протоколите. Условите во болницата неодамна се најдоа и во извештајот на Народниот правобранител. Деталите ги има Маја Стојановск. Мајка на 17-годишно момче со аутизам обвинува дека незиниот син бил врзуван за време на едномесечниот престој во психијатриската болница Демирхисар. Кога го земале дома, тој имал рани на рацете и нозете, а од болницата им било кажано дека бил врзуван поради лична безбедност. Мајката вели дека детето посетувало училиште и дека кај него имало напредок, но со влегување во пубертет, кај него се јавила агресивност, зашто побарале помош од установата, за да го обсервираат и за да понудат соодветна терапија. Но не очекувале нехуман третман. Нашиот син не можеше да стои на нозе, модринки ни целото тело. Истиот е пак е агресивен, што дека му се препиша, таму се даваше терапија, инекција месечна, се му се даде, но тој сепак е истиот. Ние сепак дома се бориме, уште полошо. Модринки, врзуван дека со синдири беше. Па го прашаме, он знај да каже, што ти ова мачичкото ме утре. Болницата. Тие лично ни го кажаја, мораме да го врзиме со синџери ради негова сигурност. Од психијатриската болница Демирхисар, за Канал 5 велат дека момчето предходно било одбиено за третман од повеќе установи. Но поради инсистирање од родителите, тоа било примено. Од болницата тврдат дека родителите биле запознаени со условите во институцијата, која не била соодветна за негов третман. И додаваат дека во текот на третманот имало ситуации каде било необходно и физичко ограничување. Министерот за здравство Фатмир Меджити околу овој случај денес изјави дека момчето во болницата било третирано според протоколите. Зборував со директорката, значи според сите протоколи детето е лекуване и според предвидените протоколи во случај кога такво дете треба е многу, знаете, таквите деца може да бидат агресивни и затоа да не оштетат ни самите себе, ни тие пациенти други што се околу нив, затоа според протоколите што ги дават експертите од психијатрија во таков случај и може да се врзува само за одредено време за добивање на терапија. Инаку, во неодамнешниот извештај на Народниот правобранител беше истакната токму лошата слика во психијатриската болница Демирхисар. Во извештајот беше наведено дека биле затекнати метални синџири со катанци и кабли. Народниот правобранител апелираше и за реновирање на установата, како и за нови вработувања. Пред да му се вложи состојбата, починатото момче од Битола имало хирурска интервенција. Здравствениот инспекторат бара стручна комисија да го расчисти целосното лекување, почнувајќи од поставувањето дијагноза. И покрај различните ставови меѓу СДСМ и Алијанса околу законот за амнестија, министерот Спасовски вели нема криза во владата, но е дециден дека амнестијата нема да го реши проблемот со пренатрупаноста на затворите.
Опозицијата најави илјадници амандмани на законот, за кој експерти не гледаат доволно аргументи дека растеретувањето на затворите е главниот мотив за ослободување затвореници. Михаела Димовска. По различниот спектар на ставови на носителите на власта во однос на законот за амнестија кој го предлага Министерството за правда, министерот Оливер Спасовски за Канал 5 кажа дека нема криза во владата, иако имаат поинакви гледишта за овој закон. Спасовски останува на ставот дека со амнестијата нема да се надмине проблемот со пренатрупаноста во затворите. Единствено решение, вели, е државата да ги зголеми капацитетите на затворските институции. Кој би бил ефектот од еден закон за амнестија? Ако вие, според проценките од Агенцијата за издушување на санкции, 260 луѓе ќе добијат амнестија. А имаме во моментот околу 2400 издушување на казна и околу над 2000 кои што треба да бидат во затворскиот систем. Сепак, тие кои што се занимаваат со криминал, оние кои што прават тешки кражби, разбойништва, кражби и така натаму, многу тешко се или многу ретко, ајде да кажам, се ресоцијализираат, напротив, повторно се на улица и повторно се проблем за сите нас. Фактите покажуваат дека и во минатата амнестија за 3 месеци најкасно повторно беа притворени заради извршување на кривичните дела. За актуелниот вице-премиер и поранешен министер за правда Маричич, измените на законот за амнестија се вредни да се разгледуваат само доколку имаат за цел да ја намалат пренатрупаноста на затворите, како што тврди министерот Лога. Ние имавме таков закон и во 2018 година и се додека целта на тој закон е оние кои што се казнети со помали казни или оние кои што веќе издржале голем дел од својата казна да можат да бидат ослободени, во се додека има таа цел, мислам дека треба сериозно да се разгледа, бидејќи знаеме дека тоа е еден од начините како да се растоварат затворите, но и не само тоа, како да се направи казнената политика и подинамична. Предлог измените се очекува да се најдат во собраниска процедура по 10 октомври, кога министерот Лога ќе се врати од службено патување во Соединетите Американски држави, велат од Правда. Премиерот Ковачевски веќе најави амандманска интервенција со која ќе се исклучи можноста за амнестија на двајцата осуденици за случајот Монструм Хаки и Фейзи Азири. Вчера лидерот на ВМРО-ДПМН Мицкоски па кажа дека тие во собранието ќе го блокираат овој закон, а доколку истиот биде со европско знаменце ќе го напуштат парламентот. По ова експресно реагира од Министерството за правда, откаде како неосновани ги оценија тврдењата дека законот за амнестија ќе се носи по скратена постапка. Вице-премиерот Маричич не верува дека по уставните измени Бугарија би имала кредибилитет да ја поставува нови барања на Македонија. Иако шефот на дипломатијата Османи минатата недела за ФАЦ, за прв пат кажа дека бил прилично сигурен дека Софија и покрај се ќе има нови услови за земјава. Андријана Лазова со деталите. За разлика од ставот на министерот Османи дека Бугарија и понатаму ќе испорачува нови барања за Македонија во евроинтеграциите, вице-премиерот Маричич останува оптимист дека по промена на уставот не се очекуваат нови пречки. Тој вели можноста за вето ја имаат сите земји членки, но најмалку кредибилитет има Бугарија да поставува дополнителни услови за Македонија. Не знам што рекол Османи, јас ви кажам што сме разговарале до сега многу пати. Секоја, како што реков, секоја држава има можност, држава членка, има можност во текот на преговарачкиот процес да отвори прашање. Но нашите обврски со Бугарија се цврсто забележани и напишани во преговарачката рамка и во сите документи билатерални што ги имаме со нив, јас не очекувам други блокади по завршувањето на оваа крупна обврска. Маричич го повтори владиниот став. Се додека не се обезбеди сигурно двотретинско мнозинство, седницата за уставни измени ќе биде ставена на чекање. Од друга страна, покрај македонските и албанските опозициски партии најавуваат дека ќе бидат против. Ставот вела дека ќе го променат само доколку при ова отворење на уставот се смени формулацијата 20% со албански јазик. Ако 20% не биде дел од уставните измени, нема да ги подржам уставните измени кои се во тек во собраниска процедура. До овој момент исто на истав сме и ние. Па во продолжение ќе видиме како. Да го прифатат и нашиот амандман, што е уставниот амандман што е против корупцијата. И ако не се прифати и тој амандман, нема да ги гласаме уставните измени.
ако се остварат најавите на албанскиот политички блок дека нема да ги подржат уставните измени. Дополнително се комплицираат плановите на власта, на која според последните пресметки и недостасуваа околу 8 пратеници. Министерството за одбрана ќе може да отпочне постапка за изградба на споменици за бранителите без за тоа да бара согласност од општините. Одлуката била донесена неодамна од страна на владата. Во меѓувреме, по споменикот на она во Слупчане и Арачиново најавува изградба на музеј на Учака. Но треба ли во Арачиново да се изгради споменик за загинатите бранители? Михајло Видимлиски со деталите. Наместо да бара дозвола од општините, Министерството за одбрана ќе ги гради спомениците на загинатите македонски бранители кај Карпалак, Вејце и Љуботенски Бачила. Информацијата за Канал 5 ја потврдија од Министерството за одбрана. Со оглед на обидот на градоначалниците на општините, до кои беше поднесена иницијативата да ја политизираат оваа иницијатива, Министерката за одбрана Славјанка Петровска, сакајќи да се зачува ликот, делото и жртвата на загинатите бранители, започна со постапка за која не е потребна согласност од општините, а ќе овозможи изградба на овие споменици на споменатите локации. Со заклучок на седницата на влада одржана на 28.9, владата ги задолжи Министерството за одбрана и надлежните институции, местата на кои загинале македонските бранители, да бидат доделени на Министерството за одбрана. Иницијативата од април за споменика и Вејце, тетовскиот градоначалник сами експресно ја одби. Градоначалникот на Желино Блерим Сејдију, кај кој беше доставено барањето за споменика и Карпалак, појавните преписки со Петровска се прогласи за ненадлежен. Ово иницираше негативни реакции во јавност по случајот со споменкулата на борците на така наречената она во Слупчане, изграден во заобиколена процедура. Но сега и градоначалникот на Арачиново Ридван Ибраим најави нов музеј на борците на она, како едно од неговите неисполнити ветувања. Лидерот на достоинство Стојан Чангелов не гледа проблем во чествувањето на борците на она, па и најавениот музеј во Арачиново, но бара достоинствено да се зачува споменот на македонските бранители од 2001-та. Арачиново е, би рекол, 100% село во кое што живеат етнички албанци во Македонија, и таму македонци многу малку се движат, и илузорно изградба на споменик на бранителите во селото Арачиново е невозможно. Наша обврска е ние да ги чувствуваме нашите браќа по оружје, нашите бранители, припадниците на безбедностните сили на Република Македонија кои загинаа или беа подготвени да загинат бранејќи ја татковината Македонија. Последната програма од овој закон бараме да биде донесена во рок од 3 месеци. На тој начин собранието ќе ги задолжи сите надлежни институции во рок од 3 месеци да изградат достоинствени споменици на овие локации. Ангелов и партијата Достоинство најавија иницијатива за измена на законот за меморијални споменици и споменобележја, за кои бара и поддршка во собранието, а со кои се предвидува изградба на споменици на загинатите македонски бранители кај Карпалак, Вејце и Требош, но и на други локации ако има потреба. Иако контроверзниот кривичен законник неодамна помина со европско знаменце во собранието, работната група најавува дека до крајот на месецов ќе излезат со ново законско решение во која се враќа делото злоупотреба на службена полошпа при јавните набавки. Злоупотребата во спроведување тендери ќе се регулира со посебен член. Ивана Становска со повеќе детали. Преку нов кривичен законник ќе се враќа делото злоупотреба на службената положба при јавни набавки, кое беше избришано од неодамно усвоениот кривичен законник во парламентот. Академик Владо Камбовски, кој ја предводи работната група која работи на новото законско решение, за Канал 5 најави дека истото ќе биде финиширано на средба кон средината на месецот, а со новиот кривичен законник, како што вели, злоупотребата при спроведувањето на тендери нема да биде неказнива. Напротив, ќе се регулира со посебен член во законот. Наместо 355 имаме ново кривично дело или посебно кривично дело за злоупотреба на службената должност при вршење на јавни набавки. Поблиску одредува, ги одредува елементите на делото, повреда на постапката, давање на важни податоци, и ги градуира, знаете, делата по тежина. Да речем, едно е злоупотреба за јавна набавка во вредност до 500 евра, друго е, да речеме, до 10.000 евра и така натаму. Многу дела кои беа предвидени во 50-60 посебни закони, сега се кодифицираат во овој законник. Понатаму согласени се многу одредби со бројни меѓународни конвенции и директиви на Европската Унија.
Новиот кривичен законик до крајот на месецот ќе биде доставен до Министерството за правда, најави Камбовски, кој очекува уште наредниот месец да се најде на седница на влада. На законското решение, како што појаснува Камбовски, работната група составена од адвокати, судии, обвинители и правни експерти, работела повеќе од 3 години и е резултат на детална и сеопфатна анализа. Инаку со неодамна усвоените измени на кривичниот законик, кои експресно и со европско знаменце беа изгласани во собранието, беше избришан ставот 5 од членот 353, кој предвидуваше затворска казна од најмалку 5 години за злоупотреба на службена положба и овластување при вршење на јавни набавки. Изменети од кривичен законик од кој се огради работната група предводена од Камбовски, најде на низа реакции во јавноста, поради фактот што со него од одговорност се предвидува да се спасат бројни поранешни и актуелни функционери. Имало ли пропусти во лекувањето на починатото 24-годишно момче од Битола? Од Државниот санитарен инспекторат бараат стручна комисија да го истражи целосното лекување на момчето. Од моментот на поставување дијагноза преку хирушката интервенција па се до неговото повторно хоспитализирање. Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Има или не пропусти во лекувањето на починатото 24-годишно момче од Битола? ДСЗ и во надзорот на Битолската болница не констатирале пропуст од страна на докторите кога бил примен пациентот. Според ДСЗИ, поради нагло влошената состојба смета дека е потребно да се формира стручна комисија. Комисијата треба да провери и да испита по објавените информации дека момчето имало повреда од страно тело во грбот и дека не добило соодветна помош во делот на лекувањето на инфекцијата и дали таа повреда била причина за високата температура. Повредата се случила на 11 септември, а на 12 септември му била направена интервенција и била дадена антибиотска терапија. Но момчето повторно на лекар се јавило на 26 септември, кога дошло со висока температура. Била дадена терапија и бил пуштен дома. За да на 27 септември, наредниот ден дошло со влошена состојба и починал. ДСЗ и бара формирање на комисија за стручен надзор, која ќе го опфати пружењето на здравствена заштита и лекувањето на пациентот СТ од периодот кога е поставена дијагноза за постоење страно тело, негово отстранување со хирушка интервенција, па се до болничкиот третман, до кој дошол заради наглото влошување на здравствената состојба, која довела до смртен исход. Министерот за здравство рече дека во најкусо рок треба да биде составена комисијата. Обдукцијата покажа дека причината за смртта е дисеминирана интерваскуларна коагулација или брзо трошење на факторите за згрчување на крвта, што доведува до неконтролирано крварење од многу органи и системи. Скандалот на онкологија не ги реши проблемите со терапиите за болните од рак. Дел од онколошките пациенти алармираат дека повторно ја немаат потребната терапија. Сања Трајковска Ставров. И по скандалот со онкологија, за кој обвинителството со предистражна постапка прибира докази за евентуални кривични дела против здравјето на луѓето и проневера во клиниката, пациентите и денеска се оставени без дел од терапиите. За сите нема фезго и авестин, а дел од пациентите се жалат дека уште од минатата недела немало ни херцептин. Елизабета Рисовска утрово дошла да ја прими терапијата која мора да ја зема точно на 21 ден, но на крај замина дома без да ја добие. Таа храбро, јасно и гласно им порача на надлежните дека пациентите со рак не сакаат да бидат отпишани од државата. Вели има живот во нас, а одговорните не смеат да штедат на грбот на болните. Ние како држава мораме да знаеме или онкологија да знае колку пациенти во понеделник треба да примат одреден тип на терапија и да биде тоа снабдено. Не може ние да чекаме да останат едно или две и од сабајле како доаѓа прв дојден, прв услужен. Како да сме ние на шанка овде, кој ќе дојде прв ќе си добие пијачка, другите ќе чекаме. Додека пациентите со рак кои имаат метастази и со години доаѓаат на онкологија тврдат дека во моментов нема дел од терапиите за сите. Министерот Фатмир Меджити вели дека токму за нив имало, а проблемите биле кај ново дијагностицираните. Тој број на дијагностицирани, за жал, со такви тешки дијагнози со карциноми, од ден на ден расте и кога се прават такви набавки на лекови, на биолошка терапија со условен буџет, некогаш не можат да се предвидат
и се случува за неколку дена да има недостиг на биолошка терапија. Министер, што... денеска вратените пациентки се неколку години со рак на дојка, значи не се ново дијагностицирани. Значи, за тоа ви гарантирам и ви тврдам тоа што ми кажа директорката, дека старите пациенти продолжуваат континуирано да ја добијат биолошката терапија. Освен во Битола и Штип, министерот меѓути тврди дека онколошки центар ќе се отвори и во Тетово, но повтори дека не може работите да се решат преку ноќ. Инаку месецот октомври е посветен на борбата против рак на дојка, која е една од најчестите дијагнози на канцер во земјава. Секој октомври се организираат едукативни програми за подигнување на свеста, но останува абсурдот, додека има обиди да се постигне високо ниво на свесност и рана детекција, во Македонија има недостаток на терапии. ВМРО-ДПМНЕ денеска повика институциите да проверат дали Државната лотарија влегла во партнерство со која било фирма на бугарскиот олигарх Васил Бошков, особено што тој и неговите фирми од 2021-та се на црната листа санкции на Американскиот департмент за финансии. Од исклучителна важност е да се знае дали Државната лотарија по одобрението од Артан Груби влегла во партнерство со било која фирма на Бошков или се доведува во врска со него. Исто така, би посочил на институциите во Македонија сериозно да се зафатат со овој случај, бидејќи каков било договор, таен, подпишан или само договорен на Државната лотарија со лице или фирма на црната листа на САД, е работа спротивна на интересите на Македонија. И покрај најавите дека пензиите ќе пораснат за 6,8 или најмалку 6%, со септемвриските пензии денеска стигна покачување од само 5,3%. Пензионерите се незадоволни. Делат најмногу корист имаат само оние со високи пензии. Пензионерите ја качуваат границата за ново линарно зголемување на пензиите. Не 3500 како досега, туку бараат 5000 денари повеќе на своите пензии. Драган Угриновски од иницијативниот одбор на пензионери во изјава за Канал 5 вели: пензионерите се незадоволни со досегашното зголемување, најавуваат уште помасовни протести се до исполнување на нивните барања, кои досега повеќепати ги искажаа на улиците ширум земјава, а нов протест денеска одржаа група пензионери од Свети Николе. Тие прават голема разлика измеѓу минимална и максимална пензија. Во почетоците беше 1:4, до прошлиот месец до ова пензија беше 1:7, сега веќе 1:7:30 и така натака. Ако иде така, со процентално зголемување на пензијата, ќе може да стигне минималната и максималната пензија 1:20 и повеќе. Денеска почна исплатата на септемвриските повисоки пензии за 5,3%, согласно методологијата за раст, но според пресметките од ова зголемување најмногу корист имаат оние кои веќе земаат највисоки пензии, наспроти пензионерите со ниски примања, кои согласно податоците би добиле околу 600 денари плюс на своите сметки. Од Трути Социјала во телефонски разговор денеска најавија нов состанок на работната група, која треба да најде решение на овој проблем во текот на оваа недела. Во денешното соопштение до медиумите само кои се информираа дека е почната исплатата на пензии и дека согласно методологијата со ова второ согласување за оваа година, пензиите се зголемени за 13,7%. Според последните податоци од ПИОМ, во земјава живеат над 336.000 пензионери. Најголем дел од нив, над 97.000, се со пензии до 13.300 денари. До 16.000 денари пензија им се исплаќа на над 60.000 лица, додека до 22.000 денари добиваат над 86.000 пензионери. Законската обврска при изградбата на новите автопатишта е странските конзорциуми да ангажираат најмалку 51% работници и механизација од земјава, заради што има простор за сите кои се заинтересирани да се вклучат во изградбата на коридорот 8 и 10D. Рече министерот за транспорт и врски Благој Почварски на научно-стручната конференција. За на највисоко ниво да се разменат предизвиците при изградбата на патната инфраструктура. Иако најавен, сепак ставовите на професорите и градежниците не дојде да ги слушне вице-премиерот Артан Груби. Би упатил апел до секоја домашна компанија, до секој наш сограѓанин, па и секако најмногу мислам на градежните инженери и на сите останати граѓани, кои што сметаа дека може да одговорат на задачите и на предизвикот да се пријават и да бидат дел од изградбата на овие автопатски делници.
Бенефитите ќе бидат огромни од изградбата на овие коридори и ќе значат вработување директно или индиректно на овој проект од околу 8000 вработувања, нови инвестиции, номинален раст на БДП од дополнително 2% годишно во наредните 5 години. На универзитетите денеска символично беше одбележан првиот академски час. До вчера матуранти, а од денеска академски граѓани. Стартуваше учебната година за студентите во Македонија. Позитивниот адреналин најмногу го чувствуваат бруцошите, кои со голем оптимизам го започнуваат за нив ова ново поглавје во животот. Започна студентската учебна година. Возбудени со многу соништа, бруцошите веруваат дека ќе бидат успешни академски граѓани и ќе ги совладаат сите предизвици. На многу успеси и добри оценки во индексот се надеваат новите студенти. Тие посакуваат позитивни промени во државата со желба да останат во земјава и по завршувањето на студиите. Дел од нив се категорични за останување во Македонија, додека пак некои се надеваат на заменување во странство. Очекувам од себе првин да го завршам факултетот, да бидам добар лекар. Очекувам да биде многу тешко и многу напорно, ама истовремено знам дека ќе го дадам максимумот од себе. Ќе имам многу учење, ама сум многу труд, ќе сите ќе успеем. Да придонесам да се поправи правниот систем во државата, да се намали корупцијата едноставно и ние да функционираме како и сите држави. Ја гледаш својата име во Македонија? Па да, да. Најпрвен во Македонија. Да видим ако се остварам некоја шанса во странство. Па да. Такви планови сега за сега имам, план да си одам. Пораки до идните лекари покрај деканот Светозар Антовиг испратија и премиерот Ковачевски и министерот за образование Шакири. Тие кон бруцошите од медицинскиот факултет во Скопје порачаа секогаш да вложуваат во нивното знаење и никогаш да не подклекнуваат пред предизвиците. Пред се бидете отворени за нови знаења, затоа што тоа е вашата најдобра инвестиција. И работете напорно, затоа што со напорна работа нема недостижна цел. Пандемијата од пред некоја година сигурно не е последен голем предизвик и вие, драги студенти, убеден сум дека ќе бидете генерација пред која ќе стојат уште такви предизвици кои ќе мора да ги дочекате подготвени. На свечеността на медицинскиот факултет, студентите ги поздрави ректорката Наукин Билјана Ангелова, која на бруцошите им порача да бидат упорни, да истражуваат и само преку знаење, како што рече, ќе станат успешни академски граѓани. Преку ИПАР 3 програмата, 97 милиони евра европски неповратни средства ќе бидат наменети за модернизација и развој на македонското земјоделство. Финансиската спогодба за ИПАР 3 денеска во име на владата ја потпиша вице-премиерот Маричич. ИПАР на вистина го поддржува модернизацијата на земјоделството и производството на храна во овој регион од 2007 година. А Северна Македонија до сега има искористено, речиси, 223 милиони евра, кои што биле доделени преку ИПАР програмата. И овој износ се зголемува, бидејќи грантот кој што го најавуваме денеска представува 30% изголемување во програмата во споредба со нашата помош која што е доставена во предходните фази ИПАР 1 и ИПАР 2. Европската комисија веќе минатата година на самиот почеток од овој процес ја донесе одлуката наместо 60 да не бидат доделени 97 милиони евра, односно за 62% поголем буџет на неповратните европски средства во фондот, односно во програмата ИПАР 3. Гледајте само вистина во продолжение на Канал 5. Пријатна вечер.